Страшно е голема одговорноста на левица и на тоа што ти го посочуваш, дека едноставно како опозиција, баш затоа што имаш и морална одговорност да се спротивставиш. Самата ситуација моментално е следна. Секој пат кога ќе излезе Филипче на пратенички прашања или на опозициски прашања, ќе приметите дека Мицковски, значи, стално истото му го кажува: "Неќеш таму да идеш, полека, малце." Значи, просто му се заканува и знае кои пораки му ги праќа, Филипче знае кои пораки треба да ги разбере. Ние кои излагаме на пратенички прашања, ќе се испотепавме со пратениците. И стварно е тоа вистинската разлика, затоа што меѓу нас и ВМРО-ДПМНЕ постои една вистинска тензија, затоа што борбата е вистинска. Нема, искрите летаат затоа што на вистина нема за што да ни се фатат генерално и да ни исконтролираат како опозиција. Нашиот фокус, верувајте, сега е веќе се локалните избори. Муабетите кои ги имам чуено низ пратеничките ходници, од кои доаѓаат од структури во ВМРО-ДПМНЕ и во СДСМ, помеѓу 15 до 20 општини моментално во Македонија Левица е втора партија според рейтинзите. И во 4 од 10 општини скопски Левица е втората партија според рейтингот.